Брвеница за прв пат доби градинка во која ќе бидат згрижени децата од оваа општина. Објектот денес официјално беше пуштен во употреба, а со работа се очекува да започне следниот месец. Министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска информираше дека градинката Сонце има капацитет за 65 дечиња од предучилишна возраст. Ова градинка има капацитет за 65 деца кои што ќе бидат организирани во 4 групи. Изградена е со средства од Министерството за труд и социјална политика во износ од 22 милиони денари и представува, како што кажав, прва детска градинка овде во Брвеница. Продолжуваме со политиките кои значат грижа за секое дете во државата. Ова е четврта градинка што ја отвараме од овој мандат, после градинките во Илинден, Гостивар и Сарај, меѓутоа уште 6 градинки до крајот на годината ќе бидат отворени во нашата татковина. Важноста на предучилишното образование, на воспитувањето на најмладите, преку квалитетни, едуцирани, обучени воспитувачи, како и грижата која што ја спроведуваат негователите, представува наша залужба и во периодот понатаму. Со оглед на тоа дека во Брвеница има доселување на жители од околните места и од Тетово, оваа детска градинка беше необходна, рече градоначалникот Енвер Паазити. 2019 почна градежните работи и сега е во 2020 крај на календарска година, успеавме да ја званично да ја отвараме, што мислам дека понова година овде ќе можат да влезат првите дечиња. Према нашите проценки, за 2 години ова градинка ќе биде премала спрема бројот на децата што имаме во нашата општина, бидејќи рековме дека ова општина е специфична. Ми имаме секоја година доселување на млади брачни парови од град во село, а немаме иселување за наше задоволство. Интересот за упис во новата градинка е голем, така што досега се пријавени 70 на деца.